Почитувани, здравството е пред колапс, прекинот на операции на хирургија предизвика хаос во другите болници, а министерот се уште нема поим зошто салите за операција на хирургија не работат. Важно знае дека воздухот не бил компромитиран, ама смрдело. Почитувани, хаосот со воздухот не е единствен проблем на хирургија. Од вчера и апаратите за компјутерска томографија и РТГ не работат. Ова, почитувани, е известувањето со кое што се бара разбирање за пациентите да се упатуваат кон други здравствени установи во градот. Во овие моменти, кога сета јавност е насочена кон состојбата во хирургија, кога сите скопски болници се преоптоварени со пациенти заради хирургија, сега се исклучени и компјутерите за томографија. Ова е се, само не ред, здравство, грижа за пациентите и посветеност на министерот и сиот раководен тим на хирургија. Патем, знае ли министерот Илир Демири дека најмалку петмина од раководството и администрацијата на хирургија, меѓу кои и Адмир Дајовски, економскиот директор на Торакална, среде хаосот заминале на патување на Азурен брег? Дали Илир Демири се уште смета дека поважно му е да измине времето како министер без да се замери со ДУИ и СДС, или треба веднаш да побара одговорност? Накусо ќе ги сублимирам проблемите на хирургија. 12 дена нема операции заради лош мирис, иако министерот тврди дека воздухот не е компромитиран. Не работат лифтовите. Фирма моли за услови да се исполнат преземените обврски на тендер. Сега и компјутерите за томографија и РТГ се исклучени, а раководството со економскиот директор заминале на францускиот Азурен брег. Сето ова не остава простор да се гледа како на инцидент, туку е резултат на целосна негрижа со напластени проблеми. Почитувани, оставштината на СДС и ДУИ во здравството докрај го покажува вистинското лице. Сето ова не смее да заврши со обвинување на некој нов кабел. Одговорност мора да има, вклучително и етичка и професионална. Ви благодарам.